Посебно во момент каде што според мене се прави сериозна истрага. Дали екс-премиерот знае некој работи, кој според закон не смее да ги знае? Знае ли за истрага против медиум кој е критички наклонет кон него, која дури да постои, е тајна? Овие прашања се отвораат, откако вчера Зоран Заев каже дека се водела некаква истрага против Алфа, за која засега нашиот медиум не знае ништо. Од финансовата полиција не знаат дали е отворена предистрага, бидејќи законски тоа е тајна, но очигледно не е за лидерот на СДСМ, а за истрага и да не зборуваме. Управата за финансиска полиција согласно делокругот на своите надлежности има преземено действија и проверки и за тоа е доставено известување до основното јавно обвинителство Скопје, откаде се чекаат понатамошни насоки. Меѓутоа, согласно со член 289 од Законот за кривичната постапка, сите действија преземени во предистражната постапка од страна на јавниот обвинител или полицијата се сметаат за тајна. Прифатиме ли поканата на Алфа телевизија? Не ја прифаќаме поканата. Не ја прифаќаме на Алфа телевизија. Ке видите зошто. Човекот кој од опозиција ветуваше слобода на медиуми и се бореше против медиумски мрак, сепак оние кои се критички кон него ги смета за непријатели и им се заканува. Последниот напад не е единствен. Во моментот, став на СДСМ и мој личен став е дека поголем политички непријател за нас како опозиција се медиумите како што се Сител, Канал 5, Алфа телевизија, Дневник и Македонската радиотелевизија. Вие не сте наши политички непријатели. Вие сте медиуми кои што меѓу другото се финансирате и дел од пари на граѓаните. Покрај споменување и етикетирање медиуми, Заев директно го нападне уредникот на Плюс Инфо, Бранко Геровски, нарекувајќи го суетен новинар, откако овој почна да објавува информации за работата на власта предводена од СДСМ, кои според него беа криминални. Секако дека нема да дозволи неколку криминалци, еден суетен новинар и да ми извини ЛГБТ заедницата Педер, да симна тоа влада оплас. Инаку Заев не е единствен кој нападна Алфа телевизија. Покрај пресконференциите, каде без никакви докази, се обвинува дека Алфа е антидржавен елемент кој се финансира од црни пари. На пресконференции Алфа често е под напати на други функционери од СДСМ, меѓу кои Радмила Шекеринска и министерот без ресор задолжен за медиуми Роберт Поповски.